Започнува пријавувањето на кандидати за полагање на испит за инспектор. Од Инспекцискиот совет на Република Македонија информираат дека право на учество на јавниот повик имаат кандидати кои што имаат најмалку 5 години работен стаж во соодветната област на инспекциската служба по дипломирањето. Првата испитна сесија за испити за инспектор, Инспекцискиот совет ќе организира во текот на март. Самите испити ќе се одржат на 30 и 31 март, а конкурсот ќе биде објавен оваа среда, ќе трае 15 дена и конкурсот се однесува за 45 вида на инспектори. За полагање на испит на инспектор, кандидатите треба да имаат најмалку 5 години работен стаж во областа во која што сакат да добијат лиценца и да имаат соодветно образование предвидено во материјалниот закон. Испитот се спроведува три пати во текот на една календарска година за секоја област на инспекциските служби и истиот се состои од два дела: теоретски дел со кој се проверува теоретското знаење на кандидатите и студии на случај со кој се проверува способноста за примена на законите во практиката.